И предметот моќник доби печат за старен. Денеска запре овој судски процес почнат во 2020 година. Откако застаре гонењето и за пратеникот Антонио Милошовски, неговиот татко и екс-градоначалникот на Македонски Брод, Милосим Војнески. Обвинителот на денешното рочиште направил прецизирање на обвинителниот акт и ги преквалификувал делата измама и злоупотреба на службената положба во ставови со поблаги казни, со што се намалуваат и границите за застарување. Согласно направените измени од страна на јавниот обвинител и тоа во фаза на завршни зборови, судот по сила на законот, односно член 402 од Законот за кривична постапка, донесе пресуда со која обвинителниот предлог се одбива поради настаната апсолутна застареност на кривичното гонење. Трошоците на постапката паѓаат на товар на буџетот на Република Северна Македонија. Од обвинителството за Телма велат дека без прислушуваните разговори не можеле да го докажат првичното обвинение, но и дека измените на кривичниот законник придонеле кон застарувањето. Со оглед на тоа што во текот на постапката судот не ги прифати снимките како доказ во постапката, надлежниот јавен обвинител во завршни зборови изврши преквалификација на кривичното дело во согласност со останатите материјални докази. Кривичното дело измама беше преквалификувано во злоупотреба на службена положба, иако елементи за објективна застареност постоеа и за двете дела. Предходно поради измени на кривичниот законник во моќник, застаре гонењето за екс-председателот на лустрациската комисија Томе Аџиев и уште 9 поранешни членови, а продолжи за уште тројца обвинети, на кој денеска им беше последен ден од судењето. Лустраторите одговараа дека ја злоупотребиле службената положба и поттикнати од пратеникот незаконски го лустрирале кичевскиот судија Драги Билевски, кој почина пред да заврши постапката. Измамата се однесуваше на продажбата на државен имот, кој преку лицитација го купил таткото на Милошовски. Според обвинението, советниците во општина Македонски Брод биле доведени во заблуда и оттугиле објект кој го користела општина Пласница. Моќник беше отворен во поранешното СЈО, но беше прва истрага која беше преземена од страна на редовните обвинителства, а за која беше поднесен обвинителен акт.